Валентина Рујкова, мајка на четири малолетни деца, очајно бара помош од државата. Со години трпи семејно насилство од нејзиниот сопруг, кој тврди лошо се однесувал и кон децата. Таа е тетовчанка, а мажена е во Радовишко. Осум месеци, колку што е кај својата мајка, не може да си ги види децата, ниту да добие развод за кој има покренато постапка. После години трпење реши своето потресно сведоштво да го сподели со јавноста, надевајќи се дека ќе добие помош. Ме тепаше, не можев да дишим. Ме стегаше овде, на гушата имав црвенило, овде, и овде ме тресна, децата плакаја. Второто дете, Јован, глеаше, у кревет легнало. „Што плачеш, мајка ти е луда.“ Најмалото женското плаче, го фати за глава и го у кревет го гурна. На децата им кажуе, све какви ги прае. Ретардирани, прости, да идете со козе, со овце. 11-годишно дете ги учи по дрва да идат, дрвари децата мои. Он печали од нив. Нема врата на институција каде не тропнала и не побарала помош, но не може да свати кој го штити нејзиниот сопруг, кој покрај сите кривични пријави и времени мерки е старател на децата. Јас сум тепана. Со лекарско идем, у судот бев, имам синило овде. Упорно сите го штита, а не знам кој стои зад сето тоа. Многу ми е тешко, многу издржуем. Се обидовме да побараме информации од институциите. Во Радовишкиот центар за социјални работи кратко ни рекоа дека нема ништо спорно за случајот за кој се имало решенија. Од Министерството за труд пак, каде уредно писмено испративме барање, не добивме одговор. Валентина не ја губи надежта дека ќе ја добие правдата и ќе се стави крај на оваа голгота низ која поминува, но сама вели тешко и оди, затоа ја моли државата да ѝ помогне да ја добие битката.